Синоќа, понеделник, 24 јуни 2024 година, околу 20 часот и 30 минути, на бројот 112 се јави избезумена мајка, која што ги извести нашите оператори дека над Струмица, во околината на манастирот Свети Илија, нејзината ќерка, која што заминала да пешачи и да спортува, паднала во провалија, притоа не знае точно на кое место се наоѓа и кажала на мајката дека има повреди на главата. Од страна на нашите оператори од 112 било побарано од мајката да стапи во контакт со ќерката и да ѝ каже да се јави ќерката на бројот 112 за да се утврди нејзината прецизна локација. Мајката постапила според инструкциите на нашите оператори од 112. Неколку минути подоцна се јавила нејзината 16-годишна ќерка, видно исплашена, која што кажала дека има повреди на главата и дека не знае точно на кое место паднала надвор од патеката за спортување. Нашите оператори од 112 ја утврдиле точната локација и итно ги известиле СВР Струмица, противпожарната единица од Струмица, како и итната медицинска помош од Струмица. Набргу потоа трите екипи заминале на терен барајќи го повреденото девојче. Кога дошле на локацијата која што ја дале операторите од 112, бидејќи било темница, немало никаква видливост, почнале да викаат по девојката, пошто после извесно време таа се јавила и врз основа на нејзиниот глас ја утврдиле прецизната локација каде точно е падната, во некој длабок дол, длабок 20-тина метри, после што храбрите пожарникари од Струмица се спуштиле до повреденото девојче, истото го извлекле од провалијата, од каде што го презела екипата на итната медицинска помош. Од информациите кои што ги добивме подоцна, сме информирани дека девојчето има повреда на главата и истата е згрижена во болницата во Струмица. Ги повикуваме сите граѓани кои што ќе се соочат со било каква опасност која што го загрозува нивниот живот, здравје или имот, да се јават на бројот 112, оттаму нашите оператори ќе го проследат повикот на соодветно место, но, како што можеше да се слушне од претходниот пример, нашите оператори воедно ја гледаат и локацијата. Понекогаш, кога унесреќеното лице не знае да ја каже својата локација, нашите оператори ја гледаат локацијата и можат да пратат неопходна помош. 112 и Safety First.